Добро вечер, јас сум Васко Ефтов, емисијата „Во центар“ на телевизија Алфа. Вие сте на вистинското место, почитувани гледачи, бидејќи во наредните 50-ина минути и вие и јас имаме право да знаеме вистината. Тема за вечерва: што ќе се случува во ВМРО-ДПМНЕ? Дали Никола Груевски ќе остане лидер на партијата, дали ќе има промена на челната функција во партијата, што тоа ќе значи во однос на политиката за името, или дали ВМРО ќе биде кооперативен околу можното промена на името на Република Македонија, дали ќе има една нова политика кон меѓународната заедница. Ако го следите последниот настап, или ако го следевте последниот настап на Никола Груевски во медиумите, тоа беше интервјуто за телевизија Алфа, помеѓу противниците на ВМРО-ДПМНЕ за прв пат последните 10-12 месеци не ја спомна меѓународната заедница. Дали тоа ќе значи на нова политика на партијата кон меѓународната заедница, односно дали тоа ќе биде некаков аменет за некој нов лидер на ВМРО-ДПМНЕ, или Никола Груевски како лидер на ВМРО-ДПМНЕ ќе ја смени реториката или структурата на својата политика? Некои амбасадори, некои амбасадори почнаа премногу да се мешаат во внатрешната политика на земјата. Тоа мора да запре. На овие избори, ВМРО-ДПМНЕ се соочи со двоен противник. Првиот е СДС, кој е легитимен наш политички противник и кој лесно ќе го победиме во фер и демократски услови. Најголемиот политички противник на ВМРО-ДПМНЕ на овие избори беше полицијата. Како вели големиот Његош во „Горски венец“, сѐ уште никој чаша мед нема испиено, ако потоа со чаша пелење нема загорчено. Од 2004 до 2017 година, 14 години поред, ВМРО-ДПМНЕ и Никола Груевски победуваат на изборите во Република Македонија. Не постои ниту еден политичар во Република Македонија кој 13 години не знае за пораз на изборите, сѐ до овој 15 октомври, кога ВМРО-ДПМНЕ доживува тежок изборен пораз. Всушност, сега ВМРО-ДПМНЕ после 13 години пиење мед ќе се соочи со пиењето пелин. Како партијата ќе излезе од таа ситуација, ќе видиме. Ги продававте ли изборите? Не, таман работа. Ама направивте све да не победите. Не, напротив, сведоци бевме на едни, можеби, најлошо организирани избори во последните неколку изборни циклуси. Така да, локалните избори се пример како не треба идни избори или некоја власт во иднина да ја организира. Господине Мицкоски, избори. Видите, како може да добиете у кисела вода, а оставате Јохан Тарчуловски? Кој американски амбасадор вас ќе ви дозволи да победи Јохан Тарчуловски, кој одлежал во Хаг, да победи во Кисела Вода? Или, не знам, во Газибаба, господинот Трајковски? Па ако победеше Трајковски во Газибаба, вие ќе го исмеевте целото работење на специјалното јавно обвинителство. Затоа и Бејли шеташе по училиштата и во Кисела Вода и во Газибаба во вториот круг, за да не победат тие луѓе. Е, затоа ве прашувам, дали направивте све за да не победите на изборите? Не, ВМРО-ДПМНЕ има континуирана методологија врз основа на која методологија ги определува кандидатите, се разбира, и врз основа на таа методологија изминатите 11 изборни циклуси ВМРО-ДПМНЕ извојуваше победи во Република Македонија, без разлика дали станува збор за локални избори, парламентарни избори или претседателски избори. Таа иста методологија применивме и овој пат, врз основа на таа методологија ги номиниравме нашите кандидати за градоначалници, врз основа на таа методологија ги избравме нашите кандидати за советници. Имавте лажни анкети? Дали, ако вие таа методологијата која 11 години сте ја правеле, пред две недели во емисијата објавив дека сте добиле лажни анкети. Можеби сум бил у право, можеби не сум, сакам со вас тука. Дали анкетите ви се промашени или ви се фатени луѓето на терен што прават анкети? Значи, тоа е една од двете варијанти. Дали сте добиле лажни анкети? Анкетите се можеби дел од тие анализи и таа методологија која што ние ја користиме кога ги бираме кандидатите, без разлика дали се тоа кандидати за градоначалници, пратеници или советници. Таа е една поопфатна методологија и таа анализа која што ја опфаќа таа методологија е малце покомплексна во однос на тоа да ја го поедноставам прашањето дека станува збор за анкети кои што се подметнати, но можеби правилното изразување би биле дека овој пат анкетите не беа точни. ВМРО-ДПМНЕ ќе поднесе кривична пријава против Зоре Темелковски, татко на кандидатот за градоначалник од СДС за Кисела Вода Филип Темелковски, поради основано сомнение дека именуваниот преку закана со отказ на вработени во јавната и државната администрација од населбата Драчево постапил спротивно на член 160 став 1 од Кривичниот закон на Република Македонија. На тие избори на 15 октомври во општина Кисела Вода. Да. се судруваат Јохан Тарчуловски, да, еден од луѓето кој се бори 2001 година на македонска страна, одлежува 6-7 години, веќе не знам точно колку, во Хашкиот трибунал, и против кандидатот е дете на транзиционен политичар. Еден од оние ликови преку кои се персонифицира таа лоша транзиција која е спроведена во Република Македонија, значи син на Зоре Темелковски. И одеднаш граѓаните на Кисела Вода не гласа за човекот кој ја бранел Република Македонија, туку гласа за човекот кој ја приватизирал, во наводници, Република Македонија или син на човекот што ја приватизирал Република Македонија. Како вие ќе се борите за Македонија, сега видите, кога прво, кога духот на граѓаните е до тој степен скршен, што тие повеќе би гласале за тој, во наводници, што ги има украдено нивните идеали, сега стремежи, фабрики и така натаму, а не би гласале за тој што ги има брането? Добро, зашо македонскиот народ е со скршен дух? Зашо македонскиот народ е со скршен дух? Значи, ние гледаме дека тоа 27 години става намерно. Тоа силите на енергијата на македонскиот народ се исцрпуваат преку глупи акции, против тоа. Тоа јас можам да споредам сега со состојбата во Каталонија. Видевте што стана? Народот излезе, бара независност, тоа лидерите што прават? Избегаа. Е, сега, е, па точно така. Во куќен притвор е во Брисел. Да, е, па во куќен притвор, така, еве сега и тие моментално, и денес, окупирани патишта, тоа, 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 еве ги, луѓето се спремни. И тука луѓето се спремни. Но кога гледаш, еднаш лидери ги нема. Во 2001 лидери имаше? Немаше. Во 2004 лидери имаше? Немаше. Потоа, еве, во тие последниве 10 години лидери ние имаме, ама само на зборови лидери. Да. СДСМ и ВМРО се две империјални партии. Империјални во македонски услови, тоа значи две големи партии или две од три или четирите најголеми бренда кои функционираат во Република Македонија. Всушност, без разлика дали се власт или се опозиција, ВМРО и СДСМ се најголемите акционерски друштва преку кои се вртат најголемо количество на пари. Такви акционерски друштва или такви партии може да се контролираат или да се владеат јавно или тајно. Јавно се владеат ако на чело на партиите ставите свој човек кој ќе може да ја води партијата така како што вие ќе сакате. Тајно тоа се прави со помош на парите или со помош на одредената логистика која имате на теренот. Ќе видиме како ќе одат разврските во ВМРО-ДПМНЕ, кој ќе има јавната контрола врз партијата, а кој ќе има тајната контрола на партијата во периодот кој следи. Што ви се случи на овие избори? Ви рековте некоја спрега на криминал, на подземје, на одредена политичка номенклатура која е на самата граница помеѓу криминалот и нормалното политичко делување. Значи, кога ќе се сондирате и кога ќе се извлече сршта на изјавите кои ги дава вашиот лидер, кои ги давате вие, кои даваат други членови на извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, испаѓа дека вие сте биле поразени од полициско-политичко подземје. Не испаѓа само тоа според нашите изјави, ако вие ги следите внимателно изјавите на голем број аналитичари, но и другите политички партии во Република Македонија, но и извештаите на ОПСЕ и ОДИХР, многу лесно можете да дојдете до заклучок дека тоа што ние го кажуваме го потврдуваат и другите. Да речеме, двата албански сериозни политички субјекта, како што се Алијансата и БЕСА, го потврдуваат тоа што ние го кажуваме, дека постојат сериозни притисоци од страна на државните институции, да речеме полицијата. Исто така морам да напоменам дека вчера еден поранешен функционер, амбасадор, да не го именуваме, даде една сериозна изјава која што можеби треба исто да се позанимаваме со нејзината содржина. Таа изјава е во следниот дух. Минатите локални избори беа избори во кои што владееше спрега помеѓу полицијата и криминалот. Имаше криминалци овде у Кавадарци кои беа, кои заплашуваа, кои даваа пари? Имаше, под чија најава и под чија дојава, не знам, се дојдени, дали беа гости или беа случајно за организирање на избори, значи имаше од Прилеп и од Велес луѓе кои што се со тешки кривични дела и луѓе кои што се уште на слобода и кои што беа цело време активни во делот на она што значеше изборна кампања, изборен ден. Значи, на изборниот ден беа и пред изборниот ден, за среќа на вистината, не направија никаква глупост. Тоа што сега нови избори на 15 октомври го направија Миле Зечевиќ или Оливер Спасовски, изминатите 11 години го правеа господинот Сашо Мијалков, господинот Звонко Каширски и господинот Љупчо Тодоровски. Сашо Мијалков беше на чело на ДБК, Зонко Каширски беше на чело на полицијата во Штип, значи задолжен за цела Источна Македонија, и господинот Љупчо Тодоровски беше на чело на јавната безбедност. Како тие беа елиминирани од полицијата или од политичката сцена, така полека се намалуваше силата на ВМРО на теренот, за на крај да се дојде во одредена ситуација дека само со помош на господинот Митко Чавков на 11 декември минатата година ВМРО не се соочи со изборен пораз. Благодарејќи на работењето на Митко Чавков, ВМРО успеа да обезбеди победа некаде од 20.000 гласа разлика. Затоа и сите атаци после 27 април оваа година беа насочени во правец на полициско или политичко елиминирање на Митко Чавков. Кога беше елиминирана и избришана таа полициска структура која беше инсталирана од ВМРО-ДПМНЕ, тогаш Миле Зечевиќ и Оливер Спасовски лесно можеа да го спроведат изборниот процес на 15 октомври, кој донесе победата на СДСМ. Ако ја прифатиме тезата дека полицијата ги определува изборите, тоа значи дека вие сте победиле до сега, бидејќи полицијата била под ваша контрола. Не, минатите избори истите тие луѓе не беа активни учесници. Добро, беше Оливер Спасовски на чело. Да, ама вие ги споменавте поранешни функционери полициски кои што биле на предлог на ВМРО-ДПМНЕ. Да, минатите избори министер беше господинот Оливер Спасовски и ние како ВМРО-ДПМНЕ, тоест нашата коалиција, ја порази коалицијата во тие избори предводена со Социјалдемократскиот. Митко Чавков, според сегашната логика што ја наметнувате, ако не беше Митко Чавков и немаше да освоите ни 45 пратеника. Не, не ја наметнувам таа логика, напротив, сакам да кажам дека не се тие луѓе, да одговорам на вашето прашање, не беа тие луѓе активни учесници на минатите избори. Господинот Митко Чавков во тие избори беше на ниво на вториот ешелон во полицијата, но тоа не го намалува резултатот. Ако ми дозволите, ама, јас би сакал да се вратам на почетокот од вашето прашање. 2017 година, велите, имаме проблем со една полициско-мафијашка структура која ги доби изборите. 2011 година Андреј Петров, како генерален секретар на СДСМ, вели: „Ние не се боревме против политичка партија, се боревме против режим.“ И ние имаме сега една ситуација кога двете доминантни политички партии во Македонија, во зависност дали се власт или опозиција, обвинуваат дека всушност не губат од политичкиот противник, туку губат од одредена мафијашко-полициска структура. Постои ли мафијашка полициска структура која се врзува за едната или за другата партија и во зависност кој е на власт тие функционираат? Неврско, не го реков тоа. Јас само цитирав изјава од страна на аналитичар кој што порано беше амбасадор во ОПСЕ, номиниран од страна на партија која што во моментот е дел од владата. Јас не го реков тоа, ја напротив реков дека на овие избори беа масовно злоупотребени државните ресурси, државните институции, од кои дел е нормално и Министерството за внатрешни работи. Се што било криминално со полиција на располагање на Биле на другата, биле на другата страна. Да, целата полиција беше, значи, во штабови стоеа полицајци кои што беа цивилно облечени во штабот на Бејта. И добро, ако е режим, ова е хунта? Не би сакал да коментирам, меѓутоа јас жалам што се случува и повторно се случува истото, што ја мислам дека изборите на 11 декември 2016 година беа многу подобро организирани отколку овие локални избори, и тоа најодговорно го тврдам. Една структура која беше формирана некаде 2010, 2011 година, веќе 2012 кон 2013 година учествува масовно и активно и интензивно во процес на рушење на Бранко Црвенковски, негова смена на челната функција во СДСМ и инсталирање на Зоран Заев. Кога тој процес беше завршен во СДСМ, тогаш таа структура која е формирана некаде 2009, 2010 година можеше да се посвети на решавање или на смена на Никола Груевски. Истата структура која го рушеше Бранко Црвенковски 2013 година, од 2015 до 2017 година учествуваше во рушење на Никола Груевски. Таа структура е составена од новинари, опинион мейкери, одредени удбашки соработници, одредени тајни структури, тајни служби, одредени рестлови на капиталот. Мешавината на таа структура асоцира на одредени поранешни југословенски удбашки комунистички милија. Да, таква структура е инсталирана и во СДСМ, била инсталирана и во врвот на ВМРО-ДПМНЕ. Таа структура всушност го смени Бранко Црвенковски, таа структура сега сака да ја заврши работата и да го смени Никола Груевски. Имате една многу опасна идеја, велите СДСМ како немакедонска партија треба да биде забранета, а не сте задоволни со ВМРО-ДПМНЕ. Тогаш останува Лиле Поповска и Павле Трајанов да се власт со Македонија. Не. Тогаш останува да се создаде во Македонија една вистинска македонска партија. За жал, ние 27 години немаме вистинска македонска партија. А лидер сакате да бидете? Не. Видите сега, имате лидерски амбиции. Лидерски амбиции, видите сега. Јас сум спремен да се борам. Како Че Гевара малку се. Не, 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 не. Че Гевара има кој да носи капи Че Гевара, па Фидел Кастро и така, нели, наводни херои. И што би правеле ако би биле лидер, на пример? Сега, видите, јас сум спремен, како кажам, да се борам за Македонија, за македонското име, за македонскиот идентитет. Тоа е сега, а војна на Америка, вака, директно прво, ко лидер на партија или ко некоја власт во Македонија? Сега, војна на Америка. Јас тоа ќе повторам. Имате многу радикални ставови, нели, тоа што можам да ве радикални читам. Ставови, јас, види, јас ви одговарам. Ја мислам, како некој маскирно дело ќе ми дојдете тука, во некоја сиво маслинаста униформа. Јас тоа кажам. Јас сум спремен да се борам за Македонија. Така. Против кого? Против кого, господин Мицов? Против сите македонски непријатели, тие кои сакат да укинат Македонија, да ја уништат, да го сменат македонското име, да уништат како држава, како, со нејзините граници, да уништат македонскиот народ за тоа. Сега, кога си спремен за таа работа, мене непријателите не ме интересираат какви се, дали се големи, дали се мали. ВМРО го имаше тој систем 1-3 и тоа е структурата на ВМРО со која победуваше на изборите изминатите 13 години. Уште 2006, 2007 година Миле Зечевиќ, тогаш на функцијата извршен секретар на СДСМ, на истата функција која е и сега, сакаше да направи или да состави одреден изборен модел за делување на СДСМ по истите принципи на моделот 1-3 кој го практицираше и го применуваше ВМРО ДПМНЕ. 2007, 2008 година Миле Зечевиќ не успеа да го реализира тој свој модел, бидејќи беше сменет од таа функција на барање на Радмила Шекеринска, а реализацијата на неговата политичка екзекуција ја спроведува Горан Минчев, односно неговиот кум. 7-8 години подоцна, сега повторно на функцијата извршен секретар на СДСМ, Миле Зечевиќ успева да го реализира, да го имплементира тој модел на делување на терен на СДСМ, дополнет со тие криминално и полициски структури, со помош на целиот тој комплот на модел на функционирање на СДСМ, помош на криминалот и помош на полицијата, СДСМ се прошета на овие избори. Според мене, Миле Зечевиќ заедно со Оливер Спасовски се двата клучни играчи кои донесоа победата на СДСМ на локалните избори. Дали ви украден оперативниот систем 1-3 од партијата? Имаме сериозни информации дека нашиот оперативен план за спроведување на избори да падна во рацете на коалицијата предводена Социјалдемократскиот сојуз. Кој може во оваа зграда, ние снимаме, нели, зградата на ВМРО ДПМНЕ, кој може во оваа зграда да влезе и да ви украде оперативен систем 1-3, кој е кичма или столб на функционирањето на ВМРО ДПМНЕ? Достап до таков тип на информации во оваа зграда имаат сите оние луѓе кои што биле дел од претходните парламентарни избори или претходни локални избори или претходни претседателски избори. Така да претпоставувам дека тие структури кои што биле дел тогаш, а сега не се, претпоставувам можеме да погодиме кои се тие, во тесна комуникација со луѓето од Републичкиот изборен штаб на Социјалдемократскиот сојуз го имаат доставено тоа. Моделот 1-3, кој е всушност кичмата на изборно функционирање на ВМРО ДПМНЕ на текот на летото, беше украден од структурите или од партиските штабови на ВМРО ДПМНЕ. Во тој процес учествуваат еден правен експерт и еден компјутерски експерт. Правниот експерт имаше во текот на летото две средби во Владата на Република Македонија, се шпекулира дека можно да имал средби со господинот Зоран Заев. Така украдениот список или проект или модел 1-3, кој го зимат од структурите на ВМРО ДПМНЕ, подоцна е предаден во рацете на СДСМ. Дали е тоа направено доброволно, дали е направено под уцена или за одреден финансиски надомест, не знаеме, почитувани гледачи, меѓутоа евидентно е дека тој проект 1-3 завршува во рацете на СДСМ. Некаде во средината на летото, повеќе некаде јули, август месец оваа година, веќе се насетува дека работејќи по тој систем 1-3, одредени видни ВМРОвци почнуваат да бидат посетувани, да бидат уценувани, да бидат купувани, да бидат заплашувани. Дел од нив се повлекуваат од изборните процеси, дел од нив апстинираат од изборните процеси, дел почнуваат да работат против својата партија. Всушност, врз база на тој украден оперативен систем 1-3, ВМРО ДПМНЕ ја губи целата своја мрежа и логистика на теренот. Главните играчи на ВМРО ДПМНЕ, кои 13 години ја носат победата на партијата, се исфрлени од игра. Другите луѓе не можат тоа да го надокнадат. Одреден голем број на стари видни ВМРОвци, дали тие лично или делови или членови на нивните семејства, се натерани да не излезат на гласање, тие не излагаат на гласање, затоа е тоа намалување на изборниот резултат на ВМРО ДПМНЕ на овие избори. Значи, тоа е структурата која требаше да ви донесе 450.000 гласови, колку што ви донесе на изборите на 11 декември. Според сите анализи, десно ориентирани гласачи во Република Македонија се нешто над 500.000 гласа. Над 500. И логично е да ние тие гласачи ги работиме. И тие списоци, тој оперативен систем или тој Работен систем 1-3 завршува кај Социјалдемократскиот сојуз. Да, имаме сериозни индиции дека тоа е така. За пари ли е направено тоа? Не би можел да ви кажам. Треба да ги најдеме прво лицата кои што тоа го направиле и нив да ги прашаме. Добро, кој може да има пристап? Ви реков, ви одговорив на тоа. Луѓе од политичката структура, луѓе од IT секторот на партијата, кој би можел според вас? Не би можел да кажам точно кој, но имаме основани сомненија дека таа инфраструктура завршила во рацете на Републичкиот изборен штаб на Социјалдемократскиот сојуз за овие избори. Господин Исковски, вие сте генерален секретар. Значи, главниот оперативец, еве, условно да речеме, на партијата. Дали во структурата, зборам во оваа зграда, според вас на ВМРО-ДПМНЕ, има луѓе кои се уфрлени од Зоран Верушевски? Дали сѐ уште луѓе на Зоран Верушевски може да има овде во оваа зграда, ако луѓето се спремни да ви украдат систем кој е кичма на функционирањето на ВМРО-ДПМНЕ, дали има луѓе на Зоран Верушевски кои се сѐ уште во ВМРО-ДПМНЕ? Се разбира дека не. Јас зборувам за време кое што е многу пред да се одржат овие локални избори. Гледате кој круг вие затварате од жолти комбањи и странски служби, вие доаѓате неколку ајдамаци кои имале пристап до одредени оперативни сознанија на партијата да ги украдат и да ги предадат на СДСМ. Ето, кое руинирање ви се случува во две години? Не, не би го гледал тоа така. Како би го гледале? Секоја една таква акција има некаква причина. Некоја шуша која е 17-ти играч во ешалонот, не е ни 17-ти играч, може игра таму Б тим на Реал Мадрид, 13-та резерва, доаѓа и ви краде оперативни сознанија. Тоа говори многу лошо за една организациона безбедносна и секаква друга поставеност на партијата. Не, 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 тоа не говори лошо за една организациона и безбедносна поставеност, тоа говори само за тоа дека партијата за време на овие локални избори, напротив, направи еден солиден резултат, кој што резултат, се разбира, не е според нашите очекувања, не е визави оние претходни сондажи на теренот и анкети кои што ги имавме, но тоа е еден резултат кој што можеме да кажеме дека нас ни овозможува сериозна кредибилност да во иднина се надеваме на брзо враќање на власт. Ако Никола Груевски биде сменет од врвот на ВМРО-ДПМНЕ или си поднесе оставка на лидерската функција во ВМРО-ДПМНЕ, тогаш без дилема, почитувани гледачи, на врвот на ВМРО-ДПМНЕ или на челната функција во врвот на ВМРО-ДПМНЕ, американската администрација и меѓународната заедница ќе става човек со кој претходно имаат постигнато договор околу промена на името на државата. Дали тоа значи дека после смената од премиерската функција Никола Груевски може би да се соочи доброволно или во договор или на некој начин на гласање на Конгрес да биде сменет од лидерската функција во ВМРО-ДПМНЕ? Дали тоа значи драматично менување на позицијата на партијата ВМРО-ДПМНЕ? Бидејќи, знаете, во што би се разликувале во ВМРО-ДПМНЕ од Зоран Заев, ако и својот лидер, освен од премиерската функција, го сменат од лидерската функција поради прашањето на името? Што мислите, зашто е така? Па не знам. Можам да претпоставам. Можеме сите да претпоставуваме. Очигледно е дека некому му требаше на овие избори СДСМ да излезе како победник. Иако сите тие беа свесни од неформални избори, знам дека сите беа свесни дека ВМРО е фаворит и ВМРО води пред овие избори, води во смисла на поддршка на граѓаните, некому му требаше да се случи обратното, за потоа со нив, охрабрени, засилени, ние заслабнати, да решаваат некои крупни прашања значајни за иднината на Македонија, значајни за нашиот идентитет. Конкретно, кој ве прегази на овие избори, Миле Зечевиќ или Оливер Спасовски? Прегазување на избори е 2008, господине Ефтов, кога ВМРО-ДПМНЕ освојува 63 пратеника, Социјалдемократскиот сојуз 28, или 2014, кога Социјалдемократскиот сојуз го предводи Зоран Заев, а ВМРО-ДПМНЕ освојува 61 пратеника, Социјалдемократскиот сојуз 34. Вака за четири пратеника, тоа ви дава одговор зашто господин Зоран Заев апсолутно нејќе да има предвремени парламентарни избори, нормално под оние услови кои што ние ги побаравме. Дали ќе има предвремени избори во Република Македонија? Тоа зависи само од тоа дали Алексис Ципрас ќе прифати брзо решавање на спорот со името. Ако Алексис Ципрас прифати брзо решавање на спорот за името, тоа значи дека нема да има предвремени избори во Република Македонија. Односно, Грците ќе ги имаат оние свои редовни избори на почетокот на 2019 година. Ако Ципрас не прифати промена на името или брзо менување на името или брзо влегување во тој процес на договарање, преговарање околу името на Република Македонија, тогаш и во Грција и во Македонија ќе има предвремени избори. Дилемата кои се прават или анализите кои веројатно ги прават и во СДСМ и во ВМРО-ДПМНЕ е што ќе им донесат предвремени избори, дали е доволно заситено македонското граѓанско тело или македонскиот електорат, дали сегашните резултати кои ги има постигнато на локалните избори СДСМ ќе им гарантират сигурна победа на предвремени парламентарни избори, дали за ВМРО-ДПМНЕ е добро името да биде решено или да не биде решено, бидејќи ако името биде решено, дали тоа значи дека Зоран Заев ќе биде награден со нова изборна победа, значи сите тие математики и калкулации се прават и во зависност од тоа дали Ципрас ќе прифати или нема да прифати брзо решавање на името, ние ќе имаме предвремени избори или ќе имаме редовни избори некаде за 3 години. Кога ќе се вратите на власт? Според ваши проценки, еве, сте математичар, правите проценки. Кога ќе се вратите на власт? Доколку имаме предвремени парламентарни избори, кои што би се одржале со истите услови кои што ги имаше Социјалдемократскиот сојуз на предвремените парламентарни избори во 2016 година, ВМРО-ДПМНЕ би победила на тие. Да не чекате малку подолго? Според актуелните ситуации во Македонија, да не чекате малку подолго од пола година или една година за да победите на избори? Затоа реков, на следните, кога ќе се организираат, А вие би сакале предвремени, а би се крстеле таму да се малце подолго, за Не, ние би сакале веднаш и заради тоа го повикавме господинот Зоран Заев да ги организира час поскоро, но за жал од негова страна тоа беше децидно одбиено. Бидејќи претпоставам и неговиот тим ја знае оваа математика. Сите си го поставуваме прашањето каде доаѓа до тоа драматично менување на американската политика во делот на Балканот и во делот на Југоисточна Европа. Според мене клучно е прашањето на таа анексија на Крим од страна на Руската Федерација. Во оној момент, кога руската чизма, руската војска, руската армија влегува во Крим и Крим станува составен дел на Руската Федерација, се менуваат односите на Балканот. Тоа американците го користат како стратегија да ја засилат својата политика и своето влијание во делот на Југоисточна Европа под превезот или под етикетата дека се борат против повампирувањето на рускиот национализам, рускиот хегемонизам и руската геостратегија за освојување на овој дел на Балканот. Тоа му дава можност на американските амбасадори во земјите на Југоисточна Европа да спроведуваат многу тврда политика против оние влади кои тие ги имаат означено како некооперативни за спроведување на американската агенда, а тоа значи нула кинески инвестиции, нула руски природен газ и влез на државите во НАТО и во ЕУ. Високи амерички званичник је прије Косова боравио у Србији, гдје је одржао врло занимљив састанак са председником Србије Александром Вучићем. Ји је током састанка инсистирао на питању поштовања територијалног интегритета Косова и признавања његове независности. Вучићу је поручио да Србија не може сједити на двије столице, односно да уђе у Европску унију док истовремено једном ногом корача према Русији. Naravno, gospodin Hojti je profesionalac, ozbiljan političar, preneo je poruke neke koje su za nas teške, ne bih rekao sasvim nove, možda sa nešto izraženijom ili povišenom intonacijom. U skladu sa tim, ja sam za oktavu snažnije štitio interese Republike Srbije. Ќе го сменат името. Е, па, вие ви сега, ќе, тоа, Господине Мицо, јас не викам дека нема да го сменат, но ние мора да видиме зашто стига до таа. Ги читате анализите. Тие велат во моментот само 50% од граѓанството или електоратот во Република Македонија се противи на промена на името. Проценуваат дека со тврда кампања, со кршење на духот, првенствено на македонскиот народ, тој процент ќе се спушти на 35. Може да се спушти. Значи, тоа е стратегијата. Ама стратегијата, ама ние се мора да се вратиме пак духот на народот, тоа, духот на народот, ама кој го крши? Јас тоа повторно, нали, и за втори, за трет пат кажувам. Кој го крши духот на народот во изминатите 27 години? Не го кршиме ние со вас, нели така? Господине Мицов, така. Видите, ние имаме една апсурдна ситуација, кај што лидерот на едно од двете суперсили, Путин, да, на Балканот во моментот така, тежи многу помалку од заменик на помошникот на државниот секретар на Соединетите Американски Држави. Значи, ние можеме да правиме најразлични филмови, најразлични анализи, најразлични претпоставки. И во моментот Хојт Брајан Ли на Балканот тежи повеќе него Владимир Путин. Кога тоа ќе го прифатиме и кога со тоа ќе се соочиме, тогаш многу пореално ќе гледаме на работите. Не, видите, јас тоа воопшто не се слагам дека Путин тежи на Балканот од тоа. И тоа ќе го видиме, ќе го видиме скоро. Јас баш сум задоволен. Колку време треба да чекаме? Баш сум задоволен дека ме поканите. Ама луѓето стареа од чекање, луѓето стареа од чекање кога Путин да дојде и да ги реши работите. Чекајте сега. Јас за тоа викам. Јас сум многу задоволен за тоа што памтам пред во близина 3 години, во едно предавање, друго, на Миленко Неделковски, кога кажах 6 месеци пред да дојде Бејли за амбасадор, дека со тој човек ќе имаме огромни проблеми. Огромни проблеми. И тоа испадна. Е, сега, добро е дека ќе биде запишано. Ќе видиме во недалечно време превртување на 180 степени. Ќе видиме кој колку тежи. Ќе го видиме тоа. Сега да не брзаме да зборуваме кој колку тежи и тоа што некој се исфрлил и некој промовирал и нешто друго. Господине Мицо. А знаете дека и во Сирија беше се завршено, нели така? Имаше коментари и странски, западни, јас сум читал, а и наши да не зборам, пошто не е тоа. И видите како оди. Ајде да почекаме малку, ама се радувам дека еве тоа предавање ќе може да си го пуштиме потоа. Има некоја чудна временска поклопеност на присуството на госпоѓата Моника Шварцер-Бул на Балканскиот полуостров. Таа е во моментот заменик на господинот Џес Бејли, односно заменик амбасадор на Соединетите Американски Држави во Република Македонија. Во периодот кога почнува процесот на детронизација на господинот Санадер во Хрватска, госпоѓата Шварцер-Блум е економски советник во амбасадата на САД во Хрватска и во Загреб. Тој процес завршува со смена на Санадер и со решавање на Пиранскиот залив или прашањето на Пиранскиот залив на штета на Република Хрватска. Доаѓањето некаде пред една и пол година во Република Македонија на госпоѓата Шварцер-Блум значи отварање на процесот на детронизирање на Никола Груевски од македонската политичка сцена. Дали Никола Груевски можеби ќе заврши ко Санадер, дали ВМРО-ДПМНЕ ќе ја поминува таа харанга која поминуваше партијата ХДЗ, ќе видиме. Меѓутоа, тоа временско поклопување е очигледно и тоа остава простор за сомнеж и за одредени анализи во овој правец. A zašto sam otišao, rekao sam možda nedovoljno jasno, reći ću opet. Hrvatska je bila u blokadi s pregovorima Europske unije od strane Slovenije. Od nas je bilo traženo za slovenski glas unutar 27 članova Europske unije da damo dio teritorija. Nisam bio spreman trgovat hrvatskim teritorijem za članstvo u Europskoj uniji i zato sam otišao. Дали меѓународната заедница толку лесно ќе дозволи вие да се вратите на власт, која има направено све да ве симни од власт? Тоа ќе треба можеби да прашате меѓународната заедница, а ние како опозиција политички легитимно да бараме што е можно побрзо парламентарни и предвремени избори за да дојдеме на власт. Во изминатите 27 години ВМРО-ДПМНЕ има само една промена на лидерот. Тоа се случува 2003 година, кога Никола Груевски го заменува Љупчо Георгиевски. Една година подоцна се случува панорама или таа конечна разврска или тој конечен судир, конфликт помеѓу Љупчо Георгиевски и Никола Груевски. Во СДСМ има неколку промени на лидерите. Бранко Црвенковски 2004 година заминува, на конгресот 2004 година победува Владо Бучковски. Подоцна Бранко Црвенковски 2006 година брутално со помош на своите луѓе го сменува од лидерската функција во СДСМ Владо Бучковски. 2008 година Радмила Шекеринска не сака да свика конгрес, меѓутоа и во таква ситуација Радмила Шекеринска беше брутално избришана и сменета од врвот на СДСМ. Таа 2008 година Бранко Црвенковски го аболира Зоран Заев и го именува како в.д. претседател на СДСМ се до враќањето на Бранко Црвенковски на челната функција 2009 година. 2013 година Зоран Заев е устоличен како лидер на СДСМ, на конгресот го победува Зоран Јовановски, меѓутоа претходно работата ја завршува Бранко Црвенковски, кој го убедува Игор Ивановски Шема да се откажи од лидерската трка во СДСМ, иако тројката Игор Ивановски Шема, Зоран Јовановски и Зоран Заев го прави идниот состав на Централниот одбор на СДСМ, односно секој од нив има право да даде или да презентира или да предложи една третина од кандидатите за членство во тој Централен одбор. Тука се поставува прашањето, ако ВМРО-ДПМНЕ влезе во одредена лидерска трка, дали нема да им се случи ХДЗ сценариото, бидејќи после смената на Санадер има три лидерски промени во 5 или 6 години на чело на ХДЗ. Тоа беше Јадранка Косор, тоа беше господинот Карамарко и тоа е сегашниот хрватски премиер. Дали ако се влезе во одредена лидерска разврска во ВМРО-ДПМНЕ, ВМРО ќе го следи моделот на ХДЗ и ќе има брзо менување на лидерите и одредена лидерска нестабилност? Sat vremena prije početka sjednice predsjedništva HDZ-a Tomislav Karamarko sam je podnio ostavku na mjesto predsjednika stranke, i to svega dva mjeseca nakon što je bez protukandidata ponovo izabran na tu funkciju. Podnosim ostavku na mjesto predsjednika Hrvatske demokratske zajednice. Три лидери се сменија после Сандар во ХДЗ. Јадранка Косор, па се смени господинот Карамарко, па сегашниот премиер. Ако ВМРО-ДПМНЕ влезе во одредена лидерска криза, а сите инсистираат да ВМРО-ДПМНЕ влезе во лидерска криза, зборам за медиумите, опинион мейкерите, власта, дел од вашите реформски структури во партијата бараат, нели, смена и лидерска одредена рекомпозиција на партијата. ХДЗ има три лидери, значи ќе влезете во процес на брзо менување на лидерите. Дали ВМРО-ДПМНЕ е во кондиција да издржи еден таков процес? Не би ставил знак на равенство помеѓу двата случаи, не би ги поедноставил во таква насока како што сега говориме. Како што кажав, следи една комплексна анализа на она што се вели пред изборија, за време на кампањата и после изборија. Таа комплексна анализа ќе ги детерминира смерниците во која насока ВМРО-ДПМНЕ ќе продолжи да делува во иднина. Но она што е крајна цел, што и да се случува, е да имаме предвремени парламентарни избори, на кои што јас сум убеден дека ВМРО-ДПМНЕ, доколку ги има условите, а ние без такви услови не би сакале нормално да имаме предвремени парламентарни избори, кои што Социјалдемократскиот сојуз ги имаше на предвремените парламентарни избори во декември 2016 година, ВМРО-ДПМНЕ ќе се врати на власт. Ако Никола Груевски биде сменет од врвот на ВМРО-ДПМНЕ или си поднесе оставка на лидерската функција во ВМРО-ДПМНЕ, тогаш без дилема, почитувани гледачи, на врвот на ВМРО-ДПМНЕ или на челната функција во врвот на ВМРО-ДПМНЕ, американската администрација и меѓународната заедница ќе стават човек со кој претходно имаат постигнато договор околу промена на името на државата. Дали тоа значи дека после смената од премиерската функција Никола Груевски може би да се соочи доброволно или во договор, или на некој начин на гласање на Конгрес да биде сменет од лидерската функција во ВМРО-ДПМНЕ? Дали тоа значи драматично менување на позицијата на партијата ВМРО-ДПМНЕ? Бидејќи, знаете, во што би се разликувале во ВМРО-ДПМНЕ од Зоран Заев, ако и својот лидер, освен од премиерската функција, го сменат од лидерската функција поради прашањето на името? Вие сте математичар, велите правите сеопфатни анализи, ајде да направиме одредена политичка анализа. Најслабиот резултат на СДСМ е некаде околу 220.000 гласови, кои го има Радмила, 2008 година, Радмила Шекеринска. Најслабиот резултат на ВМРО е некаде 298, ќе заокружиме на 300.000 гласови. Тоа значи дека Збориме 2002 година. Па тоа е на Љупчо Георгиевски, нели, да збориме во еден период. Нешто над 300.000, Да, да збориме во еден период кога избирачкиот модел и списоците избирачки одговараат на сегашната ситуација. Значи, тоа покажува дека во најлоша кондиција ВМРО секогаш освои 80.000 гласа повеќе од тоа што може да го освои СДСМ. Тоа СДСМ го знае. На 11 декември 2016 година проба да ја намали таа разлика со албанските гласови. И успеа да ја намали таа разлика со помош на албанските гласови. На овие избори немаше албански гласови, толку колку што освои на 11 декември 2016 година, што од бројките очигледно и се гледа. Ако тогаш имал некаде 40.000 гласови, сега нема повеќе од 20.000 албански гласови освоено на овие избори, а сепак има некаде 55.000 гласови разлика. Како успева СДСМ да ја зголеми таа разлика во однос на ВМРО-ДПМНЕ во толку краток временски период? Толку ли се моќни, како што велите, тие полициско-политички криминални структури, или едноставно на луѓето веќе им досади од владеењето и моделот на функционирање на ВМРО-ДПМНЕ? Токму така, политиките на Социјалдемократскиот сојуз за време на предвремените парламентарни избори во декември 2016 им донесоа неколку десетици илјади, еве, можеме да ги квантифицираме на четириесетина илјади, и тука можам да се сложам со вас. Но ако сега направите анализата по избирачки места, прилично детално, можете да заклучите и да бидете сигурни во тоа дека тоа е најмалку преполовено. Значи 20.000. Некаде околу дваесетина илјади. Но, не треба да го заборавите и фактот дека коалицијата на Социјалдемократскиот сојуз на овие избори е малку побогата од таа што беше во декември. Тука е партијата ДОМ на Лиле Поповска, тука е потоа партијата Обединети за Македонија, дел од коалицијата, тука е партијата на Павле Трајанов, која што тогаш на тие избори не учествуваше. Лиле Поповска беше 2016 во нивната коалиција. Дел од структурите. Павле Трајанов, Родем не беа во таа коалиција, Љупчо Георгиевски, нели, беневолентно се постави на избори. Да, ама додаде вредност, исто така, тука е Неждет Мустафа, кој што е дел од таа коалиција. И кога тоа би го квантифицирале во бројка, би дошле до една бројка од некаде цирка помеѓу 15 и 20.000 гласа. Кога ќе ги одбиете овие 15-20 илјади гласа кои што ги имаат изгубено кај албанското гласачко тело, лесно можете да дојдете до заклучок дека од декември до сега, во услови на власт, во услови на на ваква поддршка каква што имаат од меѓународната заедница, во услови од така наречен меден месец, кој што ние го викаме во политиката, Социјалдемократскиот сојуз успеа да изгуби некаде околу 30 до 35 илјади гласови, кои што претходно ги имале на нивното конто. Тоа значи дека дел од нив се албански, дел од нив се македонски. Тоа значи дека двете доминантни партии да, на почетокот имаат изгубено дел од гласачкото тело. Тоа значи дека јавноста и граѓаните лоцирав делот на нашата велат дека не се задоволни ни од СДСМ, ни од ВМРО-ДПМНЕ. Тоа го покажуваат граѓаните. Дека во сегашната ситуација им е преку глава од начинот на функционирање на ВМРО и од начинот на функционирање на СДСМ. Бидејќи е нормално вие паѓајќи од власт да изгубите 50, 60, можеби 100 илјади гласови. Тоа се случувало во минатото. Но партија која пред 4 месеци е избрана да изгуби 30-40 илјади гласови, тоа е веќе Тоа е веќе проблем и тука треба да го лоцираме проблемот зашто граѓаните одбиваат да се идентификуваат со политиките на оваа владеачка структура. 2006 година Никола Груевски ја промовираше својата стратегија преку референдум македонските граѓани да може да се произнесат дали се за или се против промена на името. 2011 година на парламентарните избори како кандидат на СДСМ за премиер на македонската влада, Радмила Шекеринска ја прифаќа таа стратегија и ја промовира како стратегија на СДСМ исто така преку референдум да може да бидат консултирани македонските граѓани дали се за или против промена на името. Во изминатите 20 години ниту еден висок грчки функционер и политичар ја немаше промовирана таа стратегија, се до пред неколку недели кога министерот за одбрана господинот Каменос исто така го презентираше грчкиот став или ставот на неговата партија дека тие се залагаат преку референдум да бидат прашани грчките граѓани или грчкиот електорат. Знаете, ако Грците бараат по пат на референдум да се произнесат грчките граѓани дали се за или против промена на името, ако треба и преку референдум македонските граѓани да се произнесат дали се за или против промена на името, можно е референдумот да не помине во едната или во другата држава. Всушност, Грците сега го поставуваат прашањето за референдум за да може да биде елиминирана можноста да има распишан референдум во рамки на Република Македонија. И тоа се поклопува со она барање на ВМРО-ДПМНЕ да биде распишан референдум за договорот помеѓу Скопје и Софија. Што всушност сакаше ВМРО-ДПМНЕ да постигне со тој референдум, ќе покаже времето. Дали на тој начин ВМРО-ДПМНЕ, Никола Груевски сака да ја отежнат или да ја олеснат позицијата на Зоран Заев, визави можноста да биде распишан референдум за името. Бидејќи, знаете, ако владата на СДСМ не прифати да има референдум за тие односи помеѓу Скопје и Софија, тогаш можеме да очекуваме дека владата на СДСМ нема да прифати или да распише референдум и за прашањето на името. Од друга страна, ако владата на СДСМ прифати да има референдум за прашањето на односите со Софија, тогаш нема никаква шанса владата на СДСМ да не распише референдум за името. Знаете, кај референдумите, почитувани гледачи, клучно не е прашањето колку гласа ќе бидат освоени, туку е процентот на излезност. Треба да излезат 50 плюс 1 одсто од граѓаните на Република Македонија. Без гласачите на ВМРО-ДПМНЕ, ниту еден референдум во Република Македонија не може да обезбеди таква излезност. 50 одсто плюс еден граѓанин или запишан во избирачкиот список. Затоа е многу важно ВМРО-ДПМНЕ како партија да биде вклучена во процесот ако има референдум за името во Република Македонија и на тој начин мислам дека со отварањето на прашањето за референдум за тој договор помеѓу Скопје и Софија, ВМРО-ДПМНЕ остава маневарски простор да може да учествува и на евентуален референдум за името на државата. Се доближува времето за решавање на сензитивното прашање на името Македонија, кое е од национална важност за Грција, порача од Солун грчкиот министер за одбрана Панос Каменос. Какво и да биде решението, за да биде легално, ќе мора да биде потврдено и од грчките граѓани, нагласи лидерот на партијата Независни Грци Каменос. Дали на овие локални избори, таа заедничка коалиција на ДУИ и на СДСМ всушност е коалиција која треба да го спроведе референдумот и тоа беше всушност тестирање како може на терен да функционира таа коалиција? Е, сега видите, тоа не се знае дали ќе има референдум. Па видите, сега министерот за одбрана Каменос во Грција вели дека и тие бараат референдум. Прв пат, нели, на толку високо ниво и Грците го поставуваат прашањето на референдум. Никола Груевски 2006 година велеше дека прашањето на името ќе се решава со референдум. 2011 година Радмила Шекеринска, кога е кандидат на СДСМ за премиер, и таа вели преку референдум ќе се решава. Ако странците проценат дека преку референдуми не може да се реши името, ќе ја притиснат и Грција, ќе ја притиснат и Македонија, нели, затоа се прави реципроцитет во моментот, бара Каменос да има референдум за да може да бидат откажани во двете држави. Можно е да нема референдум ни во Македонија, Па можно е, да, ни во Грција. Можно е да нема референдум, точно така. Ама, еве, видите сега како се игра. ќе има референдум. Зашто референдум ќе има за името? Јас секогаш и не само јас, референдумот, ако го гледаме референдум, тоа е во 1991 година, поминал. А од друга страна, не може идентитет и име тоа со референдум. Не може, јас повеќе пати сум кажал, еве сега како и одговор на тоа што ми викате народот, нали, како тоа. Не може една или две генерации, сега кои се живи, да одлучуваат за 200 генерации пред тоа. Просто не можат. Како тоа сега јас ќе одлучувам за сите тие кои се били претходно и кои се чували името и кои се се борели, се си давали крвта, и јас сега ќе гласам и ќе викам, добро, јас сега живеам и ќе одлучувам за тоа. Па тоа не може. Вие може да одлучувате за вашите родствени пред тоа. Сега како тие бугарите сакат да ги кажете дека се бугари? Не можете, нели? Може ли ВМРО да издржи, а да се спротивстави на промена на името на државата? Нали, може како политички субјект, како партија, ВМРО-ДПМНЕ да издржи и да води тврда кампања за непромена на името на државата? Ако ме прашувате кој е нашиот став, тој став е непроменет, односно нашиот став е дека ниедна промена на името, односно ниедно решение кое што евентуално би било дел од некаков договор кој што оваа владеачка гарнитура со нашиот јужен сосед ќе го постигне, не може да биде одобрено без да претходно биде прашан народот. Добро, господине Мицковски. Односно на референдум. Господине Мицковски. И тоа е нашиот став, и тој бил и ќе остане истиот. Ако вашиот став е непроменет, освен референдум, тоа значи дека вие сте против промена на името? Не, ние сме против она што се вели легитимитет на народот. Односно, народот мора да го каже конечното мислење дали оваа држава треба да се вика Република Македонија или некако поинаку, која што евентуално некоја политичка гарнитура би го договорила. Народ да гласа, вие како политичка партија, вие како генерален секретар, ќе шкртнете нешто на Фејсбук, ќе напишете, ќе направите некоја трибина, кој ќе биде ставот на Кристијан Мицковски? Треба да се смени името? Не треба да се смени името? Не би можел сега да зборувам хипотетички, бидејќи во овој момент ние имаме преговори кои што ги води оваа влада под радар, бидејќи ние не знаеме што се случува. Оставете владата на страна. Она што Дали вие како Кристијан Мицковски би се согласиле со промена на името или не би се согласиле? Тоа што прави Заев, ќе си одговара Заев. Вас лично ве прашам. Лично моето мислење ќе ви го кажам, но сакам да ви направам една анализа претходно пред да го кажам моето мислење. За таа работа која е круцијална за еден политичар, не треба голема анализа. Сте или не сте за промена на името? Апсолутно не сум за промена на уставното име на Република Македонија. Така што тоа е мојот став и тој став ќе остане во иднина. Според грчките медиуми и според грчките инсајдери, на таа средба која на 17 октомври се случува во Белата куќа, средбата помеѓу американскиот претседател Доналд Трамп и грчкиот премиер Алексис Ципрас, се ставени на маса четири прашања. Првото прашање е подобрување на односите на Израел и Грција, односно правење триаголник Израел, Либан, Грција, и на тој начин преку Грција Израел да ја засилува својата улога и своето пенетрирање во делот на Европа. Второто прашање се кинеските инвестиции во Грција. Третото прашање се кипарските односи или поделбата на Кипар. Четвртото прашање се односите помеѓу Грција и Турција, кои се од исклучително големо значење после пучот во Турција за стабилизација на тоа јужно крило на НАТО. Петтото прашање, кое е едно од петте стратешки точки на грчката политика, македонското прашање воопшто не е ставено на маса. Меѓутоа, ако Грците направат добар договор со американците визави четирите претходни стратешки прашања, тогаш претпоставувам и очекувам дека Грците ќе бидат наградени за македонското прашање. Тоа значи дека ако попуштат за кинеските инвестиции, односно Кинезите да прекинат со инвестирање во грчки патишта, грчки пристаништа или грчки аеродроми и таму влезе американски капитал, тогаш Грците без сомнение, почитувани гледачи, ќе бидат наградени со добар предлог на Метју Нимиц за името на Република Македонија. Мицковски, имате четири опции. Може би утре ќе сте генерален секретар, може ќе сте лидер, не знаеме што ќе бидете, но еве, да прифатиме дека ќе бидете генерален секретар во наредниот период на функцијата која сте сега. ВМРО-ДПМНЕ има четири опции. Првата опција, на улица да го брани промената името или да се бори за задржување на сегашното име на Република Македонија. Втората опција е меко да се борите за задржување на името. Третата опција е меко да прифаќате промена на името и четвртата опција е да бидете дел од некоја широка влада. Која од тие четири варијанти е прифатлива за ВМРО-ДПМНЕ и во рамки на која од тие четири варијанти ВМРО-ДПМНЕ може најлесно да ја исплива сегашната политичка криза? Не е само прашањето за името тука, Васко. Проблемот е што, еве, министерот за надворешни работи на Грција кажа, господинот Коцијас, дека името е еден од четирите пилари за кои што се преговара. Видите колку ви е лесно. Тука се придавките, изведените зборови и така натаму. за Никола Димитров, да зборите за владата на СДСМ. Јас конкретно ве прашувам, пазите, вие сте генерален секретар, имате четири опции. На улица да го браните името. Меко да протестирате пуч, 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 како што беше на 27 април. Да влезете во владата на СДСМ или да бидете, ајде да речеме, некоја мека опозиција. Вие ме прашавте како Христијан Мицковски, јас ви го кажав мојот став. Јас како Христијан Мицковски сум против промена на уставното име, но евентуалниот договор кој што некоја влада би го постигнала со владата на нашиот јужен сосед мора претходно да добие легитимитет на народот. И на тој начин тој договор кој што евентуално би бил потпишан ќе добие, како да кажам, еден вид институционализација, да никој во иднина не го злоупотребува во политички цели. Во овој момент некаде 50% од македонските граѓани се спротивставуваат на промена на името на државата. Се проценува дека со одредени стратегии на кршење на патриотизмот кај македонците, дополнително економско осиромашување на македонците, дека тој процент со одредена кампања може да се сведе на 35%. Значи, 35% од македонците да бидат експлицитно против промена на името на државата. Тоа е бројка која им гарантира на новите власти во Република Македонија и на меѓународната заедница дека можат лесно да го протуркат прашањето на името. Ако оценат дека е тешко да биде протуркано преку референдум, тогаш тоа ќе го направат преку гласање во македонскиот парламент. Владата на СДС во крајно нетранспарентен процес склучи договор за пријателство и добрососедство со Бугарија, кој што е небалансиран, односно предизвикува обврски само за нашата држава, без да предвиди никакви отстапки од бугарската страна. Од тие причини, пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ ќе поднесе до Парламентот на Република Македонија предлог за организирање референдум на кој граѓаните на Република Македонија ќе се изјаснат за договорот за пријателство и добрососедство со Република Бугарија. Грција има пет. Добро, во ред. Од пет, не, ма се извинувам. Грција има пет отворени прашања. Во моментот на тапет е стаено прашањето за кинеските инвестиции во Грција. Во грчки пристаништа, грчки аеродроми и така натаму и така натаму, и она пруга од Будимпешта доле до Атина. Тоа е едното прашање. Второто прашање односите со Турција, јужното крило на НАТО. Третото прашање е поделбата на Кипар. Четвртото, кое е актуелно исто ко кинеските инвестиции, е да се направи одреден триаголник помеѓу Израел, Либан и Грција. Значи, Грција да има партнер многу близок во Израел, значи да биде клучен партнер на Израел во делот на Југоисточна Европа. И дури петтото прашање е македонското прашање. Значи, Грците може да тргуваат, ако попуштат на едно од овие четири прашања или дадат добри концесии на едно од тие четири прашања, ќе бидат наградени со името. Со добро предлог на Нимиц за името. Македонија нема со што да тргува во наводници, остана само името. Договорот со Бугарија го дававме бут зашто, што се вели. Двојазичноста ја дававме за Заев да биде аболиран, амнестиран и да не мора да одговара заради поткуп. Значи, останува само името. Немаме со што да се пазариме, немаме што друго да понудиме. Ама проблем е тоа дека, еве, сега, ние што правиме? Ние 27 години играме и користиме тактиката на Тито, која тогаш е била многу исправна, а но во други времиња, со неврзани земји, со два блока и така, а ние користиме истото тоа сега. Тоа не оди. Не оди. Гледате светот како е? Веќе светот е баш сега како пред Втората светска војна, дури уште во тешка состојба. Значи, состојбата. И така и ние зборуваме за баланс. Ајде, немојте по тоа, пошто, еве, да зачувате таа програма, па потоа, по некое време, да си ја пуштиме и да си ја гледаме. Господине Мицов, ние сме сега како фудбалска екипа, која е напикана у 16 метри. Сами сме се напикали. Не знам дали сами сме се напикали. Не знам. Не, не знам. Не сум сигурен дека баш сме толку глупи да се напикаме сами во таква. Па како не се напикавме? Видите сега уставот од 91 година и па шо? Никој не е доволно глуп и толку глуп сам да се напика. Па читајте го неревидираниот устав 91 и видите кој е глуп и кој не е. Па тоа е нешто документ. Очигледно станува збор за одредено сценарио и стратегија која треба да биде реализирана. И сега напикани во 16 метри, имаме противници кои ни шутираат од кај ќе стигнат. Да. И ние Што им даваме можност, така. И овој голман наш сироче ќе биде на голот, не ќе знае што да брани, глава, грб, стомак. Па така сме доведени. Па така сме доведени. Ја за тоа викам, зашо кога ме прашате уште од почетокот, зашо стана така? Па кој е тоа? Ние навистина сме во состојба како во пред 100 години, како во времето на Балканските војни, како во времето на Првата светска војна и како во времето на почетокот на Втората светска војна, знаете, 41 година. Што е тоа? Нали, Среќават бугарите така, па потоа кога овие почнат да ги тепат, тогаш се освестуваме. Ако ја гледаме вашата перспектива, кај ќе ве гледаме за пола година? Ако ја гледате нашата перспектива? Не, не, вашата лично, како Христијан Мицковски. Мојата перспектива како Христијан Мицковски? Уф, тоа ќе зависи од многу работи. Имате лидерски амбиции? Најпрво треба да ја завршиме Васко оваа анализа која што ја правиме за овие локални избори. Добро, вие сте амбициозен човек. Кој амбициозен човек нема лидерски амбиции? Еве, ќе ви одговорам и на тоа прашање. Откако ќе ја завршиме оваа анализа, ќе ги добиеме смерниците како во иднина ќе се движи ВМРО-ДПМНЕ и кои се политиките кои што ВМРО-ДПМНЕ во иднина ќе ги застапува. Си нарачавте некоја слика тука да ставите у ходникот. Инаку, мене, ако ме прашате каков треба да биде идниот лидер на ВМРО-ДПМНЕ, доколку господинот Никола Груевски анализата покаже дека треба да замине од позицијата претседател на ВМРО-ДПМНЕ, тогаш тој лидер треба да исполнува три пилари, три столба. Првиот да биде прифатен од членството, вториот да има позитивна слика јавноста за него и третата да има добри релации со меѓународната заедница. Ама ова ко за вас си ги правите пиларите. Доколку, ако може да. Ова ко за вас си ги правите. Ако ова го мислите, тогаш тоа е комплимент и ви благодарам на комплиментот. Но, јас сакам да го кажам следно. Таков човек треба во иднина да ја води ВМРО-ДПМНЕ, затоа што ако тој човек не ги поседува овие три пилари, тогаш ВМРО-ДПМНЕ ќе има помали можности да се врати на власт, односно да го прекине овој ужас, затоа што ние сите кои што сме дел од ВМРО-ДПМНЕ имаме една заедничка мисла, а тоа е Република Македонија и таа е над сите нас. Постојат три модели каква лидерска разврска може да се случи во ВМРО-ДПМНЕ ако Никола Груевски на крајот сепак одлучи, после направените политички анализи, да се повлече од челната функција. Првиот модел е моделот на Владо Бучковски, односно човек кој на некој начин е супер активен, супер интензивен, сосема различен од Бранко Црвенковски. Ако Бранко Црвенковски е политички интровертен, кој не сака да има голема комуникација на теренот, Владо Бучковски сакаше сосема спротивно, да може да учествува во избор на општински раководства во секое помало место во рамки на Република Македонија. Значи, да се оди на одредена варијанта кога идниот лидер ќе биде сосема различен од сегашниот лидер. Тоа е моделот Владо Бучковски. Вториот модел е дете на партијата, или тоа е моделот Радмила Шекеринска, односно Радмила Шекеринска природно да расте во структурите на СДСМ или некој еден лидер на ВМРО-ДПМНЕ да биде избран од децата на партијата или некој кој има еден природен процес на растење во рамки на ВМРО-ДПМНЕ. И третиот модел е моделот Зоран Заев, а тоа е одреден успешен градоначалник или одреден успешен бизнисмен да биде инсталиран на врвното или челната функција во ВМРО-ДПМНЕ, бидејќи во одреден период кога партијата се наоѓа во опозиција, преку тој финансиски моќен човек да може да биде финансирана партијата. Кој ќе биде тоа и кој модел ќе биде одбран и дали воопшто ќе биде одбран таков модел, ќе видиме во наредните неколку дена, почитувани гледачи. Најтешкиот пораз на ВМРО е во градот Скопје. Вие бевте носител на советничката листа во Скопје, освоивте 96.000 гласови, госпоѓата Габер освои некаде околу 122.000 гласови. Не почувствувавте потреба како, не знам, носител на листата поради поразот, а не поради таквото однесување на СДСМ да поднесете оставка ко генерален секретар? Бидејќи 98 година, кога СДСМ ги изгуби изборите, не поднесе оставка Црвенковски, поднесе оставка Благој Ханџиски ко генерален секретар. Дали ко генерален секретар кој ги има изгубени изборите, вие не почувствувавте потреба да поднесете оставка? А поднесовте оставка на членство во Советот на град Скопје поради принципиелни причини. Да, причините зашто поднесов оставка од советничкото место во градот Скопје ги кажав во мојот Facebook статус и голем дел од медиумите ги пренесоа и не би имал што да додадам на тоа, но повторно ќе се навратам на она што вие го кажавте, доколку анализата покаже дека одговорноста е моја, секако дека ќе сносам одговорност за истото. Коректно ли е тоа према вашите пријатели, сопартици, луѓе со кои заедно седите во извршниот комитет на ВМРО, тие не поднесоат оставка, после оно што се случува на 27 април во парламентот и начинот на кој избран Талат Џафери, а поднесоат оставка после локалните избори. Всушност, вие сакате да им пратите порака дека тие се луѓе кои им се залепени за фотелите и дека ништо друго не гледаат освен фотелите, а вие сте принципиелниот единствен во ВМРО-ДПМНЕ кој поднесе оставка. Ко генерален секретар од принципиелни причини ќе поднесе оставка на членство во Совет на град Скопје, тоа не е индивидуален чин, тоа е колективен чин, тоа е силна, јасна политичка порака. Не, тоа не би се согласил со вас тука, тоа е личен чин, а причините за поднесувањето на оставката ги кажав во мојот Facebook статус, кој што, односно статусот на социјалните мрежи, кој што голем дел од медиумите ги пренесоа. Врвот на светската медицина и во Македонија, патентиран во САД, студиски потврден на Пен Стејт Универзитетот во Харвард, произведен во Германија. Цеха, од Гелита, Германија, за здрави коски, тетиви, лигаменти и менискус. Не секој алфа е и Цеха. Барајте го оригиналот Цеха, барајте стриктно од Гелита. Не секој алфа е и Цеха. Избегнувајте фалсификати. Барајте оригиналната Цеха. Ова беше емисијата Во центар, јас сум Васко Ефтов, почитувани гледачи, и ние се гледаме идната недела во истото ова време. Пријатно вечер, Македонијо, каде и да си.